Na linije sledna bi trebalo da ga imame Zlatko Oriđanski. Dobro jutro, Saško. Zlatko, dobro jutro. Ja ne znam da li te budime, verojatno te budime već 10 do 8. Znam дека ti si čovjek koji što si od Skopskava scena. Kako ti se dviži utrovo? Specijalno za nas stana? Pa, vidi, posljedem pat u četvrto deljenje su stanovaka. Ako ti kažem nije koga stadujeme za utrinski briefing gdje se uplašiš. Zlatko, prvo, kako je pomina novogodišnjava, da kažem, uopšte večera i praznicima? Imaš nekakvi angažmani ili baš se... Ne, već je taka mirna jedna noć da gledam Dino Mirlin i dom bi se 50 €, da? Izgleda дека успеа тој концерт со оглед на огромната посетеност. Па мислам дека поиќе беше некоја неинформираност кај нашите луѓе, значи Дино Мерлин стандардно си прави фини светски концерти. Баш беше убаво, да. Златко, минатата година твоето име се проврте околу една идеја за отворање на културен центар во Албанија, Тирана и така натаму. Неодамна премиерот изјави дека се уште работат на таа идеја. Ти има шанса оваа година 2020 да те сретнеме во Тирана во некаква функција на културен посредник помеѓу нашите две соседни земји или таа идеја повеќе не е актуелна? Види, Сашко, како што стојат работите, јас за едно 3-40 дена ќе треба да се одселам од Македонија и следниве 4 години ќе ги поминам со живот и работа таму во Тирана. Значи, таа идеја е на крај, да се оствари. Тој центар треба... Моја задача ќе биде да го отворам, значи почнуваме од нула и што ќе правам таму? Ќе треба да на некој начин да видам некој мал мост помеѓу двете земји на културен план, односно да однесам во Албанија од Македонија се што мислам дека е некоја си модерна и вредна уметност. Независно дали е, односно, модерна и традиционална, на тоа мисля. Златко... Така да таа идеја е на крај да се реализира после многу мака, да кажем, после многу упорност на премиерот и на многу други луѓе. Златко, ти пожелувам добро заминување за Тирана. Тирана е еден од најубавите балкански, баш онака медитерански град. Ќе се видиме и таму, имаат одлична кујна. Се надам дека ќе имаме време и за култура и за храна да разговараме. Благодарам, Сашка.